Jedna sekunda po 12 časot za hrvatskite građani se sluči ne samo obična promjena na kalendaru, tuku i značajan iščekor vo ušte pod laboka integracija na zemljata vo ramkite na Evropska tunija, čija členka Hrvatska je ušte od 2013. godina. Od deneska Hrvatska je zameni svojata nacionalna valuta kunata so evroto i odstrani povećaj granični premeni, stanувајќи дел од Шенген зоната, најголемиот дел од светот каде луѓето патуваат без пасоши. Председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен им се придружи на хрватскиот премиер Пленковиќ и словенечката председателка Наташа Пирц на граничниот премен Брегана, од каде денеска веќе луѓето слободно се движат само со лични карти. It is a day to celebrate. It is the season of new beginnings, the 1st of January. New chapters that are being opened, and there is no place in Europe where there it is more true today that it is a season of new beginnings and new chapters than here at the border between Croatia and Slovenia. Today, Croatia joins the Schengen area and the Eurozone, two immense achievements for the youngest member state of the European Union, and both reached on the very same day. So indeed, this is a day for the history books. Ова е нов почеток за државата од 4 милиони луѓе, која се роди во крвавата граѓанска војна при распадањето на поранешна Југославија. Со влезот во Шенген зоната, хрватските граѓани ќе бидат дел од речиси 420 милиони луѓе кои слободно се движат во 27-те земји членки на Европската унија без пасоши, без разлика дали станува збор за работа и бизнис или едноставно за забава и одмор. Evo, otvorili smo vrata Europi bez granica. Večeras slavimo novi dan, novu godinu, novu Europu sa Hrvatskom u Schengenu. Ништо помалку значено не е за хрватите ниту замената на нивната национална валута со еврото. Еврото на Хрватска ќе ги понуди бенефитите на подлабоките финансиски врски со останатите 19 членки на еврозоната, но и со Европската централна банка. To za Hrvatsku znači puno, to znači da ćemo postati otporni prema krizama, da ćemo postati poželjnija investicijska destinacija, da će poslovanje biti lakše u Hrvatskoj, da će troškovi biti manje u Hrvatskoj. To naravno nije čarobni štapić koji će riješiti naše mnoge probleme, ali je to nešto što će nam sasvim sigurno pomoći u budućnosti da budemo bogatija država, da imamo više rast i više standard života građana. Влезот во еврозоната и одстранувањето на малтертирањата со размена на валутите ќе значи многу за хрватите кои патуваат во странство, но и за стотиците илјади странци кои доаѓаат во земјата заради бизнис или уште почесто да уживаат во летувалиштата на прекрасниот Јадран.